По тешката победа во Рејкјавик, еве го одигравме и вториот надпревар против Исланд, освоивме бод. Вашиот коментар за овој надпревар? Видете, јас кажав и пред надпреварот дека очекувам многу потежок надпревар за разлика од надпреварот во Исланд. Игравме против тренер кој што беше олимписки првак. Значи не можете да станете на среќа олимписки првак со една репрезентација. Значи сигурно дека се припремиле добро и дека сигурно дека дошле да победат во Скопје против Македонија. Треба да бидеме задоволни, имавме шанса за победа, меѓутоа мислам дека имавме и ситуација и да изгубиме надпреварот со 4-5 голови и тоа многу лесно. Задоволни сме, кога ќе се собере и одземе све, ни требаат во наредните два надпревари 2 победи за да ја реализираме целта, не само пласман, него и прво место, што ни отвара многу можности. Мислам дека ваков тип на надпревари, поготоа на младите играчи, многу им значат, од типот на Талевски, Кузмановски, тука беше одигра и Поповски. Мислам дека многу им значат за воиднина. На вакви надпревари се станува голем играч. Имавме добри моменти, имавме и лоши моменти. Важно е дека сме свесни каде грешевме. На добар пат сме во овие квалификации. Од нас зависи како ќе завршиме. Треба да бидеме задоволни. Мене малци ми е криво што не знаеме да прославиме. Затоа што мислам стварно благодарност до публиката која што дојде во голем број, имаше голем интерес и сите тие работи, меѓутоа едноставно човек треба да знае да процени и да се израдува. Не се израдувавме, но нека легнат импресиите, ќе се израдуваме утре. Не само ние, туку и целата македонска спортска јавност на која што сме благодарни за тоа што не ценат, почитуваат за нешто кога има интерес, тоа значи па макар некојаш и негативен, значи таа репрезентација, селекција вреди и ништо треба да одиме напред. Сме спортска, ракометна нација, главите горе, пофалба за сите. Почнувајќи од Деки е више искусен играч за Кузмановски, Талевски, со самата многу смени за разлика од светското првенство, самата негова позитивност ни додаде импулс повеќе. Добивме на квалитет, освоивме 3 бода против една квалитетна репрезентација и треба да бидеме задоволни. Кира, може ли накратко само да ни раскажеш што се случуваше во нападот? Веројатно очекуваше фаути. Имаше на грб играч. Не, да видите тоа што ви кажав, значи Гудмунсон е олимписки првак. Не беше лесно. Значи ајде да се нашалам, јас имам доста и години, можам да се наречам дизелаш. Проработи во второ полувреме, меѓутоа проработувањето мое беше затоа што скенирав прво полувреме што се случува. Не беше лесно да се скенира и одма да се пренесе на терен. Се договоривме некои работи, видовме како се однесуваат и одма тоа го применивме, така да олеснив на другите, олеснив на себе. Меѓутоа очекував добар, квалитетен Исланд, многу тактички подобар. Ајде така да кажам, ги снимивме прво полувреме и бевме доста подобри во нападот во второ полувреме. Тоа е искуство кое што ми дава и ни дава за право. Секогаш во еден тим треба да имате искусни играчи, без разлика дека се збори за подмладување, затоа што младите се супер, меѓутоа кај нив има сите млади, значи има многу варијации од надпревар во надпревар и никогаш не знае што може да очекувате од нив, иако се тие многу големи таленти. Кире, ги имаме бодовите, која е оценката за генералната игра на Македонија во надпревари? Па мое лично мислење е дека имаме големи простор за голем напредок со оваа репрезентација. Има и играчи кои што не се во оваа репрезентација, кои што може да дадат придонес во оваа репрезентација. Репрезентацијата може да се направи не само да бидат 16 до 20, напротив 30 играчи, да се створи добра конкуренција, еден добар систем и не само пласмани, мислам дека и во иднина треба да очекуваме, дури и јас кој ќе се пензионирам за големи работи.